Двегодишното истражување на Сдруженијето Инклузива од Куманово покажало дека најголемиот дел од објектите каде што граѓаните го остваруваат своето право на глас за време на изборите, биле непристапни за лицата со попреченост. Денес во Битола се одржа работилница на која што зедоа учество и представници од општинските изборни комисии од овај регион. Проблем е физичката непристапност на објектите каде што се гласа. Ние успеавме да истражиме во два региона, во Полошкиот и Североисточниот, но подоцна заедно со ДИК, откако ги дадовме препораките, се направи проценка на сите гласачки места во Република Македонија. Според нашите проценки, во тие два региона 64% од гласачките места воопшто се непристапни за да пристапи лице со некаква попреченост, не мора да е само лице во количка, туку и она што тешко се движи, но и за лицата со оштетен вид, бидејќи на нив им треба придружник. Според Димитровска, проблем е и пристапот до информација и начинот на комуникација со лицата со попреченост. Поради тоа, токму темата на денешната работилница, комуникација и пристап на лицата со попреченост за учество во изборниот процес, имаше за цел едукација на членовите на општинските изборни комисии од регионот. Таа како проблем ги наведе и просториите на политичките партии за учество на лицата со попреченост во политичкиот живот. Мислиме дека се создаваат огромни проблеми на гласачките места при остварување на првите контакти со општинските изборни одбори, бидејќи луѓето не поседуваат вештини за правилна комуникација со оваа категорија на граѓани, така да лицата со попреченост во еден момент се откажуваат од гласање на гласачкото место или го остваруваат во домашни услови, или пак воопшто не излегуваат на гласање. Другото нешто што го имаме воочено е едукативните материјали, кои досега се подготвува од страна на Државна изборна комисија. Исто така, пренесувањето од медиумите не е соодветно за да биде разбирливо за ова категорија на граѓани. Никаде нема толкување со знакован јазик. Државната изборна комисија склучи меморандум за соработка со Сдруженијето Инклузива и организира регионални работилници со цел обезбедување на еднаков пристап до избирачките места за време на гласање при избори. Државната изборна комисија за време на локалните избори ги сканираше сите 3480 избирачки места и заклучивме дека поголем дел од нив се непристапни за лицата со попреченост и врз основа на тоа, мислам, тоа истражување и тој проект го доставивме до надлежните институции кои што тие објекти треба да ги приспособат за лицата со попреченост да можат да излезат да гласат. Од Обштинската изборна комисија во Битола се свесни за проблемите и се надеваат дека во иднина тоа ќе се реши. Проблемите ги решаваме во зависност од условите на избирачкото место. Најчесто и самите лица кои сакаат да гласат, а се со посебни потреби, свесни се за непристапноста, па доаѓаат со лице кои им помага, но во случај кога лице доаѓа, а нема кој да му, помогне, се користи некој лице кој е дошло на избирачкото место да гласа, па да помогне во остварувањето на правото на глас на лицето со посебни потреби. Сдруженијето Инклузива на председателските избори ќе биде акредитиран наблюдувач на целата територија на Република Македонија. Проектот зголемување на учеството на лицата со попреченост во изборниот процес е финансиран од Американската амбасада во Македонија.